Пред некое време, нели, излезе веста дека Сергеј се повлекува од клубот. И сега кога излезе таа вест, знам дека со Сергеј вие сте пријатели и надвор од теренот, не само као, да речем, газда и ракометар, него и сте пријатели. Ти знаеше за тоа претходно? Ти имаше кажано? Кога прв пат излезе Да, таа. И слушај мој одговор кој мислим дека прва прашање ја добив такво во лице, во фаца, да. И јас бев изненаден од тога што јас, како и сите во овој ситуација, исто во овој ден дознал тоа. Разбираш, ја мислел да е, може којта од нас еден па еден добиват некоја информација, може би ден порано, може би тоа. А кога ние сме то, кога нам тоа објавиле, бевме мртви тамо на тој состанок. После треба да биде тренинг, видео и тренинг. Да. Роберто пуштил нас затоа што ние сме биле воопште со глава ни ту и ние седнавме на кафе и Заедно со ракометари? Да, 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 тие играчи. И сат време не зборувале, само пиеле кафе и биле во шок. И не знаеле и бевме изненадени од тога да е никој не очекуваше тоа. Да. Разбираш, биват неки, се случува неки тешки времиња вамо тамо, али кога тебе објават да е на крај на сезона е готова и ние сме биле во шок. После време, една недела, две недели, ние сме малце се смириле и веќе кажале: „Добро, што да правиме, ајде, одиме, идеме до крај, ќе биде како ќе биде.“ Али толку много сакаме, ние сме овој клуб, Вардар, Скопје, Македонија, и на секунда не помислиле да нас сега ништа не држат тука. Разбираш? И ние сме ни на секунда не помислиле да е можеме на 50% или на 30% то тренираме и играме, ние сме можеби и уште појако ментално влезеле во тој двобој со Пик Сегет и еве што направивме. Така, така, но следуваат борбиве, главни тек доаѓаат. Да, значи, тек доаѓа Final Four, тек доаѓа најголемата битка. Да. Како во секој тим, значи, знам за секој тим дека има лидери. Знаеш, секогаш, колку и да се сите еднакви, знам дека се сите еднакви, но секогаш мора некој да стисне на гас малку повеќе, да рече: „Ајде“, знаеш, да собере, да даде енергија. Кои беа неколку луѓе или еден или не знам што онака највеќе ве собраа во тие тешки моменти да речат: „Дечки, мораме.“ Знаеш, најјака сила на оваа екипа е колектив и карактер, и колектив на личности. И ако би ние сме имале еден или можеби два човека такви, можеби ние сме не достигле такви успеси воопшто за клуб. Ако сега броим, може да кажем скоро на сите. Можеби не кажем на играчи кои само што од прва сезона, ама има и од тие играчи. Точно. И играчи со карактер, ну, со лидерски предиспозиции. Али ние сме сите во саблекувална решиле меѓу себе и секој имал еден-два зборови што мислит за оваа ситуација и секој дал од себе се што може. И памтем во саблекувална пред натпревар со Пик Сегет, кој та кажал, јас знам кој кажал, али не сакам да се објавим. Добро, ако. И еден човек кажал да е, ние сме ова спортска сала Јане Сандански отварале, ние сме ние и затвориме на таков начин. Ево тако Да биде врв.